Добар ден и убав ден, драги наши пријатели на Канал 5 телевизија. И денеска сме овде на своето работно место и денеска заедно со вас ќе поминеме 30 минути во нашата и ваша сакана емисија Гответе со Драгче. Ве поздравувам сите, бидејќи сте љубители на оваа емисија и како што ми велите вие, гледате и репризи. Тоа многу ме радува, но сите оние кои што пак и репризите ги некој пат пропуштаат, може да не следат и на нашиот YouTube канал, каде што можете да гледате Гответе со Драгче, она епизода која што не сте ја гледале. А ние денеска ќе си ги поздравиме оние кои што се грижат оваа емисија да биде уште поубава. Тоа се пријателите од Стокомак. Започнуваме со производите кои што ги имаме на нашата полица, да си ги поздравиме Стокомак, кои што се неуморни во своето работење и навистина маркети кои се преполни со продукти кои што се потребни за вашето домаќинство. Се има што ќе посакате. Значи, можете нели да си изберете дури подароки за оние кои што вам ви се блиски или сакате некаде да одите на гости. Да си ги поздравиме Стокомак и за линијата Македонка. Македонка значи производи со македонско потекло. Секогаш ја гледате онаа убава црвена налепница, така се ставени налепниците и на рафтовите во Стокомак, каде што можете специјално да отидете на тие полици и да си купите производи со македонско потекло. Ги има многу навистина и убаво е да се одбере, купувајќи ги македонските производи, ги стимулираме и македонските производители. Поздрав за сите производители. Да си ги поздравиме пријателите од МОС. Видиме дека тоа е еден мини трговски центар кој што се наоѓа на Пластичарската улица. Кога ќе влезете во самата продавница, нема што нема. Значи, почнувајќи од едни преубави стази, па потоа преубави јастучници, па убави перничиња за вашите убави домашни софи. Па можете да купите убави подароци кои што се навистина впечатливи. Се што е потребно за вашето домаќинство, купувајќи од едно мало лажиче за кафе, па се она што е потребно за употреба на готвењето или работењето со убави садови. Наскоро ќе имаме и од нивните убави садови овде, со кои што можеме и да се пофалиме. Да ги поздравиме во продавницата МОС, затоа што навистина се љубезни, можете да се качите со лифти до последниот кат, каде што можете да најдете и делови од мебел, кои што навистина се убави и можете да си ги прилагодите според вашите услови. Поздрав до продавницата МОС и реков до сите вработени. Да ги поздравиме и нашите пријатели од ПК Беско. ПК Беско познати по сувомеснатите производи и навистина убави производи кои што нема кој што не ги сака. Едноставно вкусни, дали се тоа пршута, дали е тоа чајна, дали е тоа пилешки гради, што и да посакате, можете да се одберете. Ете, тука пишува и чаден врат. Обично го земаат оние кои што одат на планина и сакаат да си пропешачат, но и да си имаат убаво јадење. Планинарите, рибарите, па и оние кои што сакаат да излезат на излет, целото семејство не мора да се носи јадење некое посебно готвено дома. Поздрав до овие наши пријатели кои што ја збогатуваат нашата емисија, се разбира, и дотелуваат и подароци за нашите гости кои што се овде заедно со мене. Јас денеска имам една посебна гостинка. Посебна си ја велам затоа што ја гушкам уште од мала и ги гризкам обравчињата. Доаѓа од градот Тетово, но подолго време е во градот Скопје. И ја гледате постојано на Канал 5 во една исто така популарна емисија, која што ќе ја кажеме во текот на нашето емитување на оваа емисија, додека го правиме овој наш рецепт. Нашата Ева Јовановска. Добре ми дојде. Каква прекрасна најава, ја се стопив.
Ти си мојата принцезичка. Здраво на сите, здраво на гледачите на твојата емисија и многу ми е мило што за прв пат гостувам кај тебе. Јас цело време поминувам од оваа којна за додиме во студиото на Golden Carpet, ќе заминеме, но не сум готвела. Така. А во сите други емисии си била моја гостинка дури од твоите 6 години. Да, и по други телевизии и баш ми е мило што нема спас од мене. Каде додиш јас доаѓам. Љубовта доаѓа, заедничката љубов. Одлучи да направиш палачинки. Младите ги нарекувате амерички палачинки, но ние ќе ги кажеме Канал 5 палачинки. Канал 5 здрави палачинки. Здрави палачинки. Тоа е најважно. Јас се трудам поздраво да се хранам и затоа овие палачинки ги правам барем еднаш во неделата. Зато изгледаш вака, Фала ти. Убаво, преубаво. Знаат ли гледачите дека ти си балерина, дека преубаво играш балет? Па не знаат сите. Јас оние кои што ме следат од поодамна знаат, но да, танцувам, се уште танцувам, но повеќе како хоби поради другите обврски, сепак фокусот ми е водителството, инфлуенсерството и други некои обврски, но танцот ми е првата љубов, ти знаеш, ти ме запозна баш одамна. Одамна. Првото танцување беше балерина Лебед, и тоа на само 7-8 години, а потоа веќе повозрасна со оној преубав балет. Преубави точки, прекрасно нешто. Но денеска ќе правиме, рековме, здрави палачинки. Ајде, повели, што се ти е потребно? Се што ми е потребно, тука си е поставено. Овие палачинки се многу брзи за правење и јас преферирам во блендер да си ги правам. Само се стават со стојките, мислам. Имаме блендер убав од нашите пријатели од МОС, продавницата МОС, инаку од колекцијата Арзум, која што е една од најпрочуените. И затоа е добро да ги направиме. Дали ти е потребно ноже? Па не, јас ги кршам. Ајде, исто како дома да сум се чувствувам, така да. Така треба. Или ги правиме онака како што ги правиш дома. Да, еве, една банана ми е потребна. Ќе си ставам 2 јајца. Директно ги ставаш? Да, се директно си ставам, после тоа се блендира. Можеш во жолтото сетањече таму. Тука да си ги ставам. И јас ќе ги повлечам сите тие непотребни работи. Супер. Добро. Верувам дека смесата ќе биде таман. Мислам дека повеќе палачинки ќе направиме, но повеќе заради брашното овесно. Да, може. Па повеќе палачинки, сите сакаме палачинки. Да. Ај вака со лажичка ќе ставам, можеби повеќе прегледност ќе има. Сакав да те прашам дали овие палачинки може да бидат и во солена варијанта. Па може, но јас вака благи ги преферирам. Сигурно сите ги сакаат благи. Да, инаку може, например, наместо млеко може и грчки јогурт да се стави, таква верзија имам прочитано. Може и со сиренце нешто, сам баш таман мислам дека би било и така, ама вака си ги правам секогаш. Ајде вака ќе ставам за секој случај. Да провериме прво. Да, дали смесата ќе биде доволно густа и ова е ванилин шекер. Јас некогаш си ставам и екстракт од ванила, но и ова може да заврши таман работа. Мислам вкусот ќе го направи. Треба да биде добро. Да, ова е се што се става за смесата. Убаво затегни, за да не пливаме во палачинки. Мисли, има случајно тоа дома и не би сакала и тука да се повтори. Да се повтори, да имаме пливање во палачинки. Гледаш како ти покажа лесно на работи. Многу лесен е за употреба и брз. Да, брз, буквално се Уште малку викаш? Ајде, уште малку гледам некаде тука како да имаме внатре. Ето така. Добро, уште малку. Доволно е? Доволно, но мене ми изгледа како да е малку ретка. Да, јас истото ќе го кажав, затоа секогаш јас си додавам, некогаш од прилика ставам со стојките. Затоа јас си велам, ајде да си оставиме евче повеќе брашно. Да, убаво си кажа ти. Тоа ти си поискусна, јас не сум некоја голема домакинка, но се трудам и учам. Па затоа си ти девојче која што учи сега, има да готвиш додека си жива. Има време така уште. велеше и мајка ми и баба ми. Значи, има да готвите, работите и чистите се додека сте живи. Да, има време, ќе се научиш се и што сакаш многу да правиш и што не сакаш, ќе се научиш. Добро затворено? Добро. Да, добро.
Ајде, повторно клик на десната страна. Не ми се кликнува. Ајде. Ова ми се. Ете така. Тоа беше. Сега ќе биде дефинитивно погуста. Да, па се гледа веќе според... Да. За овие палачинки што е погуста смесата, толку подобро. Побрзо и ќе бидат. Да. Овде ќе ти ја зголемам температурата на седмица, да се загрее тавчето. Ај баш да видам дали сега одговара, ма да мислам дека уште ќе треба. Уште ќе ти требаат америчките палачинки или овие Канал 5 треба да бидат малку подебелки. Да, гледам погуста. Уште многу малку фали. Уште две лажички. Таман ти убаво ми каже. Убаво си кажав, јас си ги одмерив точно, значи брашното одмерено и можеме точно да го поставиме. Јас наместо овесно брашно некојаш и овесни снегулки се ставам, но исто ќе се изблендираат како брашно му доаѓа. Може и интегрално, така да. Да, се може. Се можно. Добро. Кој како си сака, така. Видам дали се го погоди. Да, точно, веќе. Веќе научено, да. Мислам дека сега е добро. Да. Веднаш се чувствува. Веќе се и по самото ова го повлекуваме. Да. И тука ќе ја го повлекуваме за да ни биде полесно за работа. Ете така. Многу ми се допаѓа мирисот на смесата поради ванилиниот шеќер и мирисот е посебен. Да, таман е густа смесата, мислам. Како знам. Точно по мерка. Супер. Мора да се направи, инаку ќе бидат разводенети и нема да ти успеат. Ова го повлекувам. Јас тука ќе си дојдам. Имаш црпалка, повели. Супер, фала ти. Се ти е подредено. Да. За да имаш... Супер. Мислам дека тавчето веќе малку загреано. Јас го вклучив да биде загреано. Става многу малку маслиново масло. Секако, за да не лепат, можеш уште малку. Дори и вака јас го проверувам. Ајде, уште 2-3 капки. Малку може. Ајде. Добро. Така. Добро. За да не ти... Ете така, за да бидеме... Првата, кога дома се залепува, кој ја јаде? Тој што ги прави. Да, јас сегаш така си ги јадам. Тој што ги прави, тој ја проба првата палачинка. Добро. Не, брзе можеш да си почекаш и потопло да биде, уште позагреано, за да ти бидат успешни. Ете така. Но не верувам дека ќе се залепи. Ај ќе пробам, секако јас првата ќе јадам. И да ми се залепи. Првата е твоја. Ете, така, мислам дека укус меса е доволно. Вака малку ќе разнесам. Но ова од прилика е големината. И сега ќе чекам да се појават како едни меурчиња, тогаш ја знам дека е баш готова палачинката. Точно, и самата страна, која ќе одбележи страниците дека веќе си има своја форма, знаеш дека треба да се преврати. Ете, тоа е тоа што треба да го научиме, нели, за да знаеме следен пат. Ајде да ми кажеш за факултетот. Бидејќи ти која година си сега? Па го завршувам факултетот. Веќе ќе така, нели, веќе ќе частиме. Да, мора кафанче или нешто блакце, палачинки сега за сега. За повеќе ќе се видиме пак. Така, браво. И како е, бидејќи и вашата емисија со нашиот драг пријател Миро е прекрасна и забавна. Навикна, подолго време си веќе и навикна. Интересно е со различни гости, како и кај мене, нели? Да. Убаво. Навистина е убава енергијата. Јас во шоу бизнисот сум веќе неколку години. Откако сум во Скопје, јас почнав во такви емисии да работам, но G Carpet има некоја посебна енергија, некоја опуштена енергија. Јас обожавам вакви емисии кои што се поинтерактивни, забавни, поспонтани, не се така, знаеш, долго. Ама јас и ти бевме на готвење за G Carpet. Да, ама летна беше за лето. И правевме нешто убаво. Ти готвеше кај мене, сега јас кај тебе, мислам, Јас готвев кај тебе.
Убаво ни дојде првата. Ете, гледаш. Тоа беше генерална проба. Генералната проба ни е добра. Првата палачинка ни е добра. Добре. Јас гледам прерано ја превртев, ама имаме време. Ајде, имаме време, реков, не брзаме, можеме да ги правиме. Битно не ми се залепи за тавата, значи тоа е добро. Најстрашната работа е многу од гостите кои сакам да направам палачинки, но имам уплав да не се залепи. Е добро да и да се залепи. Ништо страшно. Ништо страшно, секому му се случило да се залепи. Но добри се и тавчињата. Да, супер, се гледам. Како нема потреба од плашење за залепување. Да гледам и мене добро се снајдов во туја кујна, некојаш сум малку така збунета. А пробаш дома да ги вртиш вака? Не ризикувам до толку. Не ризикуваш, оти ќе отидат кај камерманите. Одат право директно кај камерманите. Па ако се гладни, таман ќе им дојде. Да видам дали ми е запечена сега доволно. И кажи ми, за викендите одиш во Тетово? Искрено во Тетово не сум била или многу мама долго си ја време. зема во Скопје? Она си доаѓа секој викенд. Моите паралелно си доаѓаат обавезно да видат како е станот, дали е во добра состојба, дали добро се снаоѓам, дали сум исчистила, мора да провери се. Бидејќи ја поздравувам мајка ти од сестраце, си ја познавам многу и знам колку е таа педантерија и сака се да е под конец. И внимава многу на тебе и многу сакаше во животот и уште сака да успееш, затоа што ти ева си едно прекрасно дете. Од дете пишуваш, твориш, си радиоводител, во театар. Да, и во театар бев. Ми фали малку театарот, ама не може се да се постигне. Ајде во Зекзекманија малку. Појави се. Оле. Имаме и за тоа емисија во нашата куќа. Бога ми во Канал 5 се има. Така. Само да се ротирам тука. И тоа мене ми е многу убаво затоа што знам дека од мали нозе ти веќе си ги покажа сите твои афинитети кон уметноста. Да. Дефинитивно сите тие работи на некој начин се поврзуваат и ми помогнаат денес како водител да се снаоѓам во повеќе ситуации. Затоа што преку танцот научив многу работи за танцот, па некојаш танчер ако не дојде во емисија знам и што да прашам. И за актерите, пејачите, добро и со тоа се занимавав. Така, точно подолго време. Така што баш сите тие работи ми помогна за денес и пред камера да бидам поопуштена и поприродна. И си навистина супер. Сега многу ми е интересно кога имате прашања за гостите. Кога јас би ти била гостинка, кое прашање ќе ми го поставиш? Кое прашање? Баш сега ме интересира кое прашање ќе го добиев јас и како треба да одговорам. Сигурно би ти поставила нешто така драматично, например, кој од твоите гости до сега сготвил најлошо јадење, кој бил така малку подрзо, кој најубаво јадење сготвил, каде повеќе ти си готвил од колку гостино. Има прашање, што се сеќаваш? Тука ми се двајцата колеги, и нашиот Бубе Домазетов и нашиот Иван, и ако кажам нешто ќе кажа Драгче, не лажи, кажи ја вистината. И сега ќе кажам вака мудро, дека сите гости убаво готват, кога асистираат. Така сите убаво готват. Затоа што јас готвам на повеќето, но имам и перфектни гости кои што на вистина направија преубави специјалитети и јас им се воодушевувам. Значи, на вистина им се воодушевувам. Морам да напоменам, едноставно ми изненади во позитивна смисла, иако долго години го познавам, над 40 години, нашиот Круме Спасовски. Јас од срце си го поздравам, затоа што во првата сезона направи едно кумановско зелјанче, така си го нарече тој со спанак, кое што ги воодушеви сите наши гледачи. Овој пат направи постно благо, и тоа со фиде, и додадовме суво овоше и ореви, и наликуваше скоро на баклава. На вистина, јас знам дека сега брзо беше и кај нас беше брзо Круме, на вистина многу прекрасно нешто, еве морам да го пофалам, инаку гостите кои што доаѓаат од дали е тоа од естрадата, дали од нашите актери, дали доктори, на вистина прават рецепти кои што се супер, кои што јас си ги чувам дома.
научив од нив и јас да ги готвам. А кој е најлошо сготвил, па нема такво нешто. Нема такво нешто. Не би се ми нема такво нешто. Да сготвил некој прашање. Нешто. Дали може ова да се појача малце, затоа што гледам? Добро, така. Одиме на 9. Ете така. Зашто гледам дека ми достасува малку. Се смеат камерманите за најлошо готвење дека не кажувам. Ама имаше некои што ама добро, немаше. Имаше, ама немаше. Нај така политички одговор. Имаше, ама немаше. Имаше, ама немаше, ете така. Не, можеби недобро се снајдоа. Инаку се си беше во ред, тука сум јас да помагам, да асистирам. Реков, учам од многуте гости кои што специјалитети прават, кои што се вистински за пофалба. А единственото нешто што можеш да ме прашаш, каков е вкусот на ракчињата? Бидејќи јас ракчиња не јадам. Не јадам, а гостите прават специјалитети со ракчиња и моите драги колеги велат дека се преубави. А не можеш да ги пробаш? Да, никогаш. Палачинки ќе ги пробаш? Палачинките, да. Едва и чекам да бидат готови. Само нешто како и гледачите. Тавчето. Еве, сега веќе се покачи температурата, веднаш е подобро. И побрзо ќе бидат готови. Побрзо ќе бидат. Супер. Одлично. И смесата таман испадна, супер. Одлично. И убаво е што не овесното брашно не дозволува големо згуснување како што е обичното брашно. Со обично брашно ова би било веќе тесто за погача. А со овесното е одлично, еве, за да го покажеме колку е сето тоа убаво. Колега, можам јас вака? Еве сега маслото вака настрана. Погледни, види сега. Ја погодив. И сега, нели правилно покажувам, обично знам да сгрешам, па ќе ми мафта, драгче вака беше, драгче, ама што да ми права, драгче си е драгче, ете. Драгче е спонтано, како ќе дојде во моментот, ќе си покаже камерите, нека те следат. Јас во овој момент ќе се обидам ова да го отстранев сакав малку, за да ти направам чај од нашите пријатели. Може чај, чубаво ќе легне. Јас веќе имам кај мене од камилица, дали сакаш и ти од камилица или нешто друго, имаме од стокомак избор, кој сакаш, би ти направиле. Па може и од нани или планински чај. Планински, ајде планински ќе ти направиме. Супер. Ова е за третата палачинка. Да. Погледни колку многу не има, а и плюс позади врата. Ќе правиме уште една доза. Па јас мислам, ако се допадне, ќе си правам, ќе останам тука и после емисијата. Да, се случувало на многу гости. Така. Да, сега веднаш се подобри. До температурата била. Готова ни е и водата. Сакам да го исклучам за да ти земам планински чај. Ајде. Опа. Сега мајка ми кога ме гледа е прегорда, зашто секогаш ми вика, нешто да си изготвиш вака така. Она кога дојде кај мене, значи несвесно не ми дозволува јас да готвам, вика, ти нешто да направиш и она ќе се фати веднаш самата да прави, а сега кога ме гледа се вика, добра била, знаела нешто да направи. Ајде. Имаме ли време да почнеме и да ги премачкуваме, а потоа да продолжиме со пржење? Да. Можеш веќе да... Да, уште една, мислам дека ќе биде таман 4 палачинки за еден човек. За да ги сервираме. Да. И затоа што времето ни е такво. Да, мене ми е убаво со тебе, ама знам времето тоа е. Ама потоа ќе продолжиме. Да. Ова е твоето чајче, ќе го повлечам овде. Ете така, и ова ќе го повлечам, за да биде чисто, за да можеш да си ги сервираш. Еве ти, и убаво тањерче. Баш убаво. За сервирање. Браво. Супер. Одлично. Дека при крај и ова. И сега што имаш супер. Како твоја идна желба, освен она да бидеш невеста, па да бидеш мајка, па да дочекаш внучиња и сето тоа, нели? Да, тоа се мислам стандардот во секој случај. Што е твојата идеја за понатака, макар да беше и
во убавиците, во избор на мис, и тоа ти се случи? Каде се случуваше тоа? Во Бејрут бев, тоа и во баш сакав да Анталија. прашам, во Бејрут обично велат леле војни пукотници, но имало и мисици. Да, има и баш тој период, јас кога бев на мис во Бејрут, само што заврши една војна и така малку беше чудна ситуацијата. Беше тешко, нели? Да, но сите бевме безбедни, фала Богу, живи, Да. здрави, ништо лошо не се случи, но постоеше таа малку тензија, чекај што како ќе се случува, но многу убаво искуство во секој Го случај. исклучуваме, Да, за да така. ги премачкаш, а потоа супер. ќе продолжиме со Да. пражењето на Сега, останатиот дел. дали со нешто или со рака слободно си ставам или Еве може ти вака и- најдобро. Е вака. А сакаш да ги повлекуваш? Вака, Добро. добро, супер. Сега ќе си земам путерот кикирики, може и со кремче, ова како кој сака по вкус, но поздрава опција ми е путерот кикирики и мед. И Вие многу младите вкусна. многу сакате вакви работи, но ние повозрастните сега би си додале джем или мармалад. Да. Шубаво би било со джем од сливи или од капини. И ќе биде навистина убаво. Ете така. Така. Само дали да земам друга лажичка Јас за ќе ти медот, дадам. да не ги измешам работите Добро, и јас после ќе ќе ти ги употребувате. додадам. Уште една лажичка. Супер. Повели. Фала ти многу. И вака, не мора многу мед за да не ги направам преблаги, ма да никој ще сакам намерно ги се ставам поблаго. Многу сакам благо да јадам, ама сакам и здраво да се хранам и затоа ми е таман рецепт. И дали потоа трчаш? Па искрено не сум многу по трчањето, ама Зашто одам во теретана. вито тело. Танцот многу ми помага, да, добро. ама Вака ќе го повличеме за да не ни падне. Ете, вака, супер. одлично. Браво. Хаха. Знаеш колку сум среќна што ми испадна. Погодок Мама си- гледај, па и сите. Нека Нека гледа дека ми испадна рецептот како што го сакам, нели така? Да. Добро. Значи секогаш кога ќе направам нешто и добро испадне, сега ќе видиме како ќе биде, или ќе биде вкусно, ама секогаш така Добро, сакам себе ајде си мачкај си ти, а јас да побарам што се нам ни беше потребно Може. за денешниот рецепт. Ајде да погледнеме палачинки. Јас ќе си речам палачинките на Ева. 400 грама овесно брашно, 2 јајца, една банана, 200 мл млеко, една лажица екстракт од ванила, ние додадовме ванилин шеќер и за премачкување 100 грама путер од кикиритки, 3 до 4 лажици мед, може и повеќе затоа што Ева вели сака многу, и замрзнато шумско овоше кое што го имаме овде, потоа го додава сигурно за украс. Да, поскоро. Да биде украсено. Да си сакам некогаш јас овоше и благо си мешам, убаво ме прави по-освежително. Одлично. Добро, и последната ја поставуваме. Само прво мед. Па, реков нема многу да ставам, пак природно ми доаѓа Колеги, повеќе. замислете, ова е вели десерт за еден, ние треба да ја оставиме да направи уште 4 дози. Бога ми. За да знае дека сакаме повеќе. За да знае дека сакаме повеќе. Добро, ајде уште до украсувањето. Да. И чај да ти заблагодарам затоа што имаме подарок за тебе. И супер. Нешто ако е за дома, нешто храна, уште подобро. За дома и за тебе и за мама. Супер, Пекабеско. Пекабеско ти доделува производи од Пекабеско се разбира, сувомеснати. Имаш пом ке се јаде мевце. Тежи кесичката. Да, баш. А ова е од МОС, нашите пријатели, каде што можеш да отидеш и навистина ќе бидеш изненадена. Ваучер со кој што можеш да си купиш нешто за тебе, како еден спомен дека беше наша гостинка во емисијата. Фала ти многу, навистина си внимателна, беше и си остана таква мила, драга, драгче. Баш драга. Додаваме уште една јаготка и завршуваме. Тука сме пред самиот крај. Медот да ставам уште малку, не би било лошо, и шумското овоше и готови Ајде да го доукраси и ќе се поздравиме. Да. Ајде така. Ова ќе го повлечам малку за да не ти пречи.
твој е подарокот. Да. Ете така. Вака ќе ги ставам за декорација, но додаваат убав вкус во секој случај. И ако имаат свежо овошје уште подобро, мада и замрзнатото врши работа. Многу ме радува што си имаме уште смеса. Да. Тавчето е се уште го. топло. Ти благодарам од се срце затоа што ни направи убави палачинки. Ке си останеш погаснење на камерите да си го завршиш твојот дел. И ти благодарам уште еднаш за целата позитивна енергија што ни ја пружи во ова наше издание на Гответе со Фала Драгче. ти многу, ти ја даваш, јас ја примам и ја возвраќам енергијата. Ете така. Драги наши пријатели, тука беше ова позитивна енергија која што вие испративме вам преку малите екрани. Се надевам дека ви бевме интересни и дека овој рецепт ќе си го забележите или запишете дома да го направите. Ве сакам.